Сигурен сум дека секој од нас налетал или ќе налета на лажни вести. Тие може да дојдат од политичарите, од јавни личности, од лажни профили, а медиумите и социјалните мрежи играат главна улога во нивно ширење. Но што можеме ние како публика да направиме во такви случаи? Една од опциите е да ја пријавиме веста во Советот на етика на медиуми во Македонија. Процесот е прилично лесен. Сѐ што треба да направите е да ја посетите нивната веб страница и да ја одберете опцијата „Поднеси жалба“. Ја наведувате причината поради која реагирате, оставате линк од објавата и принт скрин. Сепак, оваа опција е достапна само за полнолетни лица, така што во ваше име тоа може да го направи некое полнолетно лице. Слична опција нуди и Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиуми, чиј линк може да го најдете на екранот. Овде негде. Овде ќе биде линкот, е, овде вака. На овој линк. Агенција за аудио. Од неодамна во борбата против лажни вести се приклучија Facebook и Google. Тие ја нудат опцијата „Репорт“, со која му давате до знаење на системот дека се работи за лажна или нерелевантна вест. Исто така, веста можете да ја објавите на вашиот профил и да им укажете на вашите пријатели дека станува збор за лажна вест и да не паднат на неа. Затоа проверувајте ги вестите што ги читате, бидејќи лошо информирана публика лесно се манипулира.